Автомобил марка Opel Astra вчера утрината влетал во супермаркет на булеварот Македонско-Косовска бригада во скопската населба Топанско поле и завршил во рафтовите, но попат закачил 8 лица. Исходот од сообраќајката се искршени каси и врати, разнесен излог, уништени рафтови и повредени вработени. Со возилото управувал 42-годишен скопјанец кој прво удрил во 29-годишен пешак од Скопје. Пешакот се здобил со тешки телесни повреди, но возачот не застанал тука, продолжил во маркетот и прво удрил во една од касите за наплата, предизвикувајќи паника кај вработените. Продолжил да се движи во просторијата на маркетот, понесувајќи ги со себе металните рафтови и количките за пазарење. 7 вработени завршиле со повреди од предметите и стаклото кои биле разнесени поради силниот удар. Денеска дуќанот продолжи да работи и да ги обслужува муштериите, а штетите од вчерашната несекојдневна сообраќајка полека се санираа. Според кажувањата на вработените, возачот возел со превисока брзина кога изгубил контрола над возилото, се качил на тротоарот, го удрил пешакот, пошто го пробил излогот, поминал покрај касите и се забил во рафтовите со производи. Од Министерството за внатрешни работи информираа дека пешакот бил хоспитализиран, а 7 вработени кои биле повредени биле пренесени во болница со итна медицинска помош, а потоа пуштени на домашно лекување. Пешакот бил примен во шок соба во градската општа болница Свети Наум Охридски, а на возачот му е земена крв за анализа која дополнително ќе покаже дали има алкохол во крвта. Кога ќе биде комплетирана документацијата, ќе бидат утврдени причините за несреќата. Бурна великденска ноќ низ улиците на Скопје со полни раце работа за полицијата. Вчера биле евидентирани поголем број инциденти и кражби. Синоќа после полноќ во центар физичка пресметка пред еден угостителски објект ги разбудила соседите, а еден од учесниците завршил со раскрвавено лице откако бил удрен со стаклено шише. Од МВР информираа дека вчера биле фатени крадци кои оперирале по становите низ Скопје. Против 29-годишниот БВ и 21-годишниот МЈ се поднесени кривични пријави. Се сомничат дека за месец и половина извршиле 21 кражба и се стекнале сумот на корист од 50.000 евра.